Пак победивте. Како сте задоволен од играта? Многу сме среќни затоа што секогаш знаеме како тешко против Пек Сегет. Не знам зошто, ама секоја екипа која се сретнува со Сегет секогаш имаат проблеми и некогаш никад оваа екипа не губи со многу разлика, со многу гола. И има добри играчи, има добар тренер кој припреми код натпревар многу добра и тешко да ја изненади таков соперник. Затоа среќни сме, имаме 4 од 4 победи и тоа е најважно за нас. Орбок не настапуваше за екипата на Сегет. Колку тоа беше олеснителна околност за Вардар? Сите знаеме каков голем играч Сергеј и сигурно тој хендикеп за нас и да не игра таков играч, таков човек и таков професионалец. Ама секогаш имаш неки проблеми во состав, во ротација, тоа е спорт и знаеме кога играме таму на гости во Унгарија, тогаш Сергеј ќе биде здрав и сигурно нам направи многу проблеми. И следува гостување во Загреб. Што да очекуваме на тој натпревар? Сакаме да завршим пред репрезентација и ову серија, 5 од 5 победи и затоа се спремаме. Остала се многу и еден корак и после имаме малце пауза и ќе биде сѐ по план. Фала. Спасибо.